Gledajte Ana i Novada, Estrada Plus. Александър, цар Македонски и покрајтава да остарима се двете нови писни на Павле Кајмаковски. Тој деновиве ни гостуваше во студиото на Импродукција, при што ги промовираше двете најнови писни. На врата од куќа, стара бе прегарена, плаче мајка и не моли да ме ода. Соли пипер, нека јаде ме, барем ние покрај тебе да останиме. Коркале со соли пипер, нека јаде ме, барем ние покрај тебе да останиме. Павле Кајмаковски, иако веќе подолг период живее и работи во Виена, тој се уште ја негува македонската песна. Краткиот престој во родната земја Македонија го искористи за снимање на нов материјал. Деновиве во студиото на Импродукција тој промовираше две нови песни, а станува збор за една песна со печалбарска тематика, која носи наслов «Покрај тебе да остариме» и уште една македонска патриотска песна, насловена «Александър, цар Македонски». Едната е печалбарска песна, а втората е патриотска песна за Александър Македонски. Пишувана е многу поодамна. 5-6 години ја имам напишано и музиката е составена за тој текст. Ама ете сега испадна да ја снимам. Дали со ситуацијата налагаше така или едноставно специјално дојдов за да ги снимам тие две песни и да видам како ќе се прифати од публиката. Текстот за двете песни е напишан од страна на Павле. Музиката за Александър Цар Македонски е дело на Николче Стојанчески, а Оливер Глигоров се погрижи за музиката на песната «Покрај тебе да остариме». Па, не очекувам да станам преку ноќ звезда, ама сепак очекувам да бидат слушани од народот, бидејќи и не само како што реков ситуацијата налага, добри се македонските песни и било која македонска песна да ја слушаме е убава, посебно за нас што живееме во странство, во туѓина. Откако ќе се врати во Виена, продолжуваат неговите ангажмани, како што вели најчесто на приватните забави, додавајки дека во есенскиот и зимскиот период таму имаат доста работа. Каде ми се дедо баба ми? Зошто нема барем една слика со ними? Дали скоро ке ги видам, тато кажи ми? Дали скоро ке ги видам, тато кажи ми? Се сеќавам спомен, боли од мајка ми, како плаче и не моли, сине ме оди.